кога ги презентирав скандалите со тендерите што се вршеле преку Министерството за информатичко општество и администрација. Потенцирав дека преку ова министерство огромни суми, народни пари, завршувале или завршуваат кај фирми блиски до фамилијата на власт преку нетранспарентни постапки и противзаконски исплати. Јавноста во Македонија има право да знае кои се тие фирми кои со текот на времето прераснале во сериозна финансиско-коруптивна мрежа. Да подсетам, екс-министерот Ивановски, близок соработник на Никола Груевски, лично доделил бизнис тежок 15 милиони долари на фирмата CT Computers, односно Comtrade. Изборот го направил противзаконски пред да се изјасни Комисијата за јавни набавки при Министерството. Граѓаните се оштетени за најмалку 2,3 милиони евра, бидејќи дисквалификуваната фирма понудила иста конфигурација за лаптопите за учениците со поевтина цена. Известив и дека Ивановски доделил милионски бизнис на фирмата Vista Group. На сметката на оваа фирма прво легнале 850 илјади евра, иако компанијата не ги исполнила условите од договорот со Министерството да ја инсталираат испорачаната опрема за проектот интероперабилност. И покрај ова, граѓаните треба да знаат дека Vista Group била наградена со нов тендер од ова министерство за изработка на софтвер за онлайн тестирање на административните службеници. Во 2013 година, истата ова компанија во Агенцијата за администрација го добива и тендерот за спроведување на психолошките тестови за администрацијата, за што идните службеници беа обврзани да плаќаат по 1950 денари. Ајде сега да видиме кои се овие две важни фирми за тендерите во ова министерство, Vista Group и CT Computers. Фирмата CT Computers или Comtrade, на која што Ивановски го дал 15 милионскиот бизнис, е во собственост на Веселин Јевросимовик, собственикот на Алфа ТВ. Со оваа фирма се поврзува и директорот на Телеком Жарко Луковски, кој е во роднински врски со Сашо Мјалков. Во собствеността на Vista Group се појавуваат Сашо Евтимовски, братучет на Зоран Ставревски, кум на Никола Груевски и Дарко Дулик, син на пратеничката на ВМРО ДПМН и поранешна членка на Републичкиот судски совет Благородна Дулик. Инаку Vista Group е формирана на иста адреса и со исти собственици од фирмата Vista Processing, која што во 2002 година доби бизнис од 3 милиони евра за изведби во национална платежна картичка. Тогаш меѓу собствениците на Vista Processing е и Дарко Дулик, а директор на национална платежна картичка Владко Мјалков, брат на Сашо Мјалков. Денеска и двајцата се во врвот на Царинската управа на Република Македонија. За проектот интероперабилност во конзорциум со Vista Group е и фирмата Интервеј во собственост на Сашо Евтимовски. Од се што досега обелоденив, јасно е дека крајна цел на Министерството за информатичко општество и на владата не биле потребите на учениците и институциите, туку задоволување на потреби на фамилијата на власт. Од се тоа произлегува дека власта единствено за што се грижела е испумпување на пари од државниот буџет, по сите индиции за лични интереси, за себе богатење, закупување на избори, потлаќање суди, корупција на медиуми. Решени сме, за да успее Македонија, криминалот мора соодветно да се санкционира. Ви благодарам.